Резултатот од првиот изборен круг ја натера владеачката СДСМ да најави промени. Ве гледам по лицето нешто тнко е. Ние вчера ја чувме и пораката на тие кои останаа дома. Секако дека ќе има чистка. И секако дека ќе расчисти. Директно наредба испраќам до сите. Веднаш да се повлечат од работните места, кажете се. На Стево не можат да му припишат минус. Пораката ја испративте, но немојте да ја казнувате државата. Дали овие ветувања ќе ги премислат оние што на 21 април останаа дома да гласаат на 5 мај? Јас не знам колку едно ветување за кој имате само 2 недели и во кои 2 недели не можете да го спроведете, има мобилизаторска моќ. Сепак да не се дадеше вакво ветување ќе беше полошо отколку јавното ветување дека ќе има некакви промени. Да не се дадеше ваквото ветување ќе беше протолкувано како комплетна нереспонзивност од страна на Социјалдемократскиот сојуз и премиерот Зоран Заев, така да мислам дека ова е максимумот кој тој може да го стори помеѓу двата изборни круга. Меѓутоа мислам дека постои еден корпус на гласачи кои ќе се алармираат во вториот круг, не затоа што сакаа да ја казнат Гордана Силјановска како кандидат, туку ќе сакаат да го казнат ВМРО-ДПМН за да не побара предвремени парламентарни избори, за да го подсетат дека местото му е се уште во опозиција. Kuptohet këtu në dy plane duhet punuar. Në planin e detektimit gjitha defekteve që ka tregu qeveria, pushteti lokal, strukturat e ndryshme të ndërmarrjeve publike, një, dhe e dyta, të japin garanca, të bindin qytetarin se vërtet ndryshimet do të ndodhin. Ajo dhënia e fshisës në mënyrë figurative në dorë të kryeministrit, ajde ta shpastrohet terrenin, duhet edhe realisht të ndodhë. Анализите на конкурентскиот табор пак велат дека дел од бојкотирачите на референдумот за името ги бојкотираа и претседателските избори. Силјановска Давкова во нив препознава дополнителен контингент на гласови за вториот круг. Имам намера отворено да разговарам со приврзениците на бојкотирам. Ми придоа луѓе од бојкотирам со кои разговарав и му објаснив дека од улица, од надвор, ништо не може да се смени. Не знаеме за колку гласови го оштетија ВМРО-ДПМН. Мислам дека нивното убедување во вториот круг е тропање на погрешна врата. Мислам дека овие луѓе имаат јасен политички став и нема да отстапат од истиот, или во најмала рака многу мал број од овие луѓе можете да убедите, бидејќи нивниот став е прилично ригиден, јасен и прецизен. Тие не сакаат да учествуваат во избори во држава која се нарекува Република Северна Македонија, што можеме да го сметаме за добро, лошо, не е важно каква оценка ние ќе дадеме. Во контекст на вашето прашање е важно дека мене ми се чини дека многу тешко може да бидат убедени да излезат на избирачките места. Një pjesë e tyre po tani do të kurajohen nga rezultati që ka tregu Siljanovska në rrethin e parë dhe do ta ndryshojnë mendimin dhe ato do të kyçen në procesin zgjedhor. Një pjesë tjetër më rigide do të mbetet në qendrimin se nuk duhet të merret pjesë në një proces zgjedhor me emrin Republika e Maqedonisë së Veriut. Sa do të jetë ky numër është herët për të konstatuar, por sigurisht që një pjesë do të mbetet edhe më tutje, do të thotë në qendrimin se zgjedhjet do të bojkotohen. Ке ги повикам и повторно разочараните од СДСМ, оние од шарената револуција. Но и оние кои што се уште не се одлучуваат да ни ја дадат поддршката. Но и оние кои се колеба, а денес гледаат дека народот се обединува. Мене ми изгледа најверојатна опција да им се обратите на албанците. Најмалку неверојатна опција од сите три. Дури мислам дека бојкотирам и шарена револуција, шансите да гласат за кандидат на ВМРО-ДПМН се многу помали во вториот круг, отколку кај албанскиот корпус на гласачи, односно на Алијанса и на БЕСА, на кој барем нешто можете во догледна да им ветите некаква коалиција, бенефиции, дел од политичкиот споил кога ќе дојдете на власт. Имате пазар, со бојкотирам и со шарена револуција немате пазар. Да се придобијат гласовите на албанците за вториот круг, особено на оние што гласаа за Блери Мрека на 21 април, се чини дека е најголемата битка и за двајцата кандидати, па започна и додворувањето. Ако ние добивме олкав број на гласови и ако на тие ги додадеме оние на господинот Блери Мрека. И затоа, дали ни требаат гласовите? Од Блери Мрека ни требаат сите до еден.
Мислам дека имаше овој пат еден извонреден албански кандидат, каков што сме немале ние на изборите. Сега треба да биде слоганот мал се изменет и да биде Македонија меритон президент. Ако имаше синергија во ставовите во однос на катастрофалната внатрешна политика, тоа беше меѓу господинот Река и мене. Ми недостига искрено да кажам. Гласовите на Река не знаеме дали ќе излезат, гласачите на Блерим Река, и не знаеме каде ќе го дадат својот глас. Постои некаква отворена опција да коалицираат со ВМРО, иако мислам дека е преоптимистичката варијанта да албанци не гласаат за Гордана Силјановска, туку за било кој било кандидат на ВМРО ДПМН. Значи тука е во прашање не е кандидатот, во прашање е партискиот бекграунд или поддршката која му се дава на кандидатот. Вардисија дај вотуесит шиптар га не Силјановскас, таш до тиет пра еде ма агресиве, поркуптоот че суксеси и ксај Вардисија нук мунта притат, дуке и спарасиш фактет е парапа, че и таш пак ма пар. Дека ние чеше тиетар. Ајо енде нук офрон аз джио конкрете пр вотуесин шиптар. Нук офрон аз ни елемент метацилин дота диференцој вотуесин шиптар. Ајо вотуесин шиптар е фут на корпуси на дјет тиерве. Донта трајтој си миноритета тиера. Мекте факт шиптарот нук јан пајтуа раснер. Ние ги рачунаме нашите гласачи како наши партнери. Оти тие гласови не се ни само од Алијансата, ни само од БЕСА, ниту само од професорот Река, тоа е комбинација и од луѓето кои што беа подготвени да ја казнат дуи и двата патарици на бившото ВМРО кои што сега се во власт. Сепак граѓаните ќе одлучуваат по квалитетите кои што ќе ги покажат двајцата кандидати. Јас сум убеден дека разликата или поддршката на господинот Пендаровски од албанскиот електорат ќе биде многу појака. Тие гласови не ги контролира ни Река, ни Селја и Касами. А второ, значи сум убеден значи да повикат на таква поддршка на Силјановска. Има некои знаци од примерот господинот Таравари дека идеолошки се поблиски се до тоа, но јас сум убеден дека тие гласачи значи нема да го послушат тоа, напротив ќе гласаат по свое убедување. Дали владиниот коалициски партнер ДУИ може да анимира повеќе гласачи во вториот круг? Колку кандидатот албанец во првиот круг беше психолошка бариера за албанците да не гласаат за друг кандидат. Куријана пијат е во туесит шиптар да кандидатот пр президент проблеми на Зодите Пендаровски е капас на раундине пар дишкаќе. Шкако и пар се капас никондер кандидат поаштот етнитетит шиптар, а капас про објектив Марјане Вотаве шиптара, ќе ош пра ниче се пак проблематика да кундертан се. Прашање дали ду има некакво дополнително депо на гласови кој така митски постои кај нас. Нели, видовме дека на референдумот не постои. Кој во вториот круг би било активирано, мислам дека повеќе лево настроени аналитичари, партиски симпатизери им сметаа дека вакво депо на гласови од уште некои 20.000 сигурно постои. Јас не знам каде е тоа депо на гласови и единствениот начин да провериме дали постои да го сочекаме вториот круг. Го проверивме мислењето на албанците во Тетово, една од најголемите средини во кои тие се мнозинство. Да гласитим, Па псе, подувот ме уждијат пресендики. Сигурно ќе излезем да гласам. Јас сум граѓанин на ова држава. Без оглед дали сум албанец или македонец. Дуе кан меритао два памле воатата. Калзова, нигерт калзова се, дуе кан меритао Курјана. Курјана партијска меритао. Шома кан прешпуно на тоа. Даш БДИ-ја, даш ПДШ-ја, даш РТК-ја, даш кита тоа. Се да дали попе, шо попе джето помакта. Тоа е кај се пундима. Не се гледа дали албанец или македонец. Битно е да се излезе, онај најболи да добие. Колкава ќе биде излезноста кај албанците во вториот круг, е тешко да се одреди според анкета со неколкумина направена на улица. Проблем да одредат имаат и професионалните агенции, зашто нема податок колкумина се во државава, а колкумина се иселиле. Точниот одговор ќе го даде најпрецизната анкета, денот на изборите.